Со политички памфлет Зоран Заев се обиде да ги сокрие своите одлуки. Наместо јасно да ја отфрли тиранската платформа, делот од ВМРО-ДПМН на објавата на лидерот на СДСМ на владина програма. Истиот овој Зоран Заев, кој во Швајцарија зборуваше за кантонизација на Македонија, денес во седиштето на СДСМ се заплетка во обидот политичкиот став и одлуки да ги сокрие зад идните дебати на експертите од повеќе страни и политички партии. Господинот Заев денес уште еднаш покажа дека не го почитува мислењето на граѓаните. Тој денес уште еднаш потврди дека е уценет и дека со измама на штета на државните и националните интереси сака да се дограби до власта. Изборна измама значи кога на изборите ќе победите со една програма, а после изборите ќе прифатите уцена и за да дојдете на власт ќе спроведувате друга програма од која што не сакате да се откажете. Затоа господинот Заев денеска не собра храброст да ја отфрли јасно платформата од Тирана и сите елементи кои што се содржани во неа. Милошовски уште еднаш ги повтори предлозите на партијата за излез од кризата, нови парламентарни избори или пак Заев да ја отфрли платформата и да биде поддржано од пратениците на ВМРО-ДПМН да формира малцинска влада. Дуи пак, кои веќе имаат одлука да прават влада со СДСМ, не се согласуваат со изјавата на Заев дека неговата влада нема да воведува двојазични банкноти и униформи во полицијата и војската. Во однос на денешните ставови не се согласуваме дека двојазичните банкноти и униформи се неуставни. Ние сметаме дека се целосно во рамките на уставот, како што и пасошите кои се користат на цела територија, па и надвор се двојазични веќе со децении. Албанските политички партии истакнуваат дека и понатаму остануваат на барањата од платформата и не одстапуваат од намерата за албанскиот јазик да биде второ официјален на целата територија на земјава.